Тројца повредени ученици, причината материјална штета во Штипското основно училиште Ванчо Прке. Пожарникарите и медицинските лица пристигнаа за кратко време. Со адекватна опрема за спасување, пожарникарите ги извлекоа повредените од урнатините, како последица од земјотресот што го погоди градот во утринските часови. Вака изгледаше сценариото на денешната симулација на училиште погодено од земјотрес. Настапивме ние како противпожарна единица со спасување, претржување на потрупани ученици или учители доколку има во несаканата катастрофа. Противпожарната единица учествуваше со 13 пожарникари и три противпожарни возила. Експресна беше интервенцијата на полицијата, брзата помош и Црвениот крст, чии обучени лица им ја дадоа потребната помош на повредените. Обучени волонтери на Црвен крст Штип укажуваа прва помош на повредените во рамки на симулацијата која што се здобија со симулирани повреди на екстремитетите, односно со скршеници. За помалку од 30-тина минути, учениците, наставниот и техничкиот кадар беа евакуирани од училишната зграда. Акцијата, по мое мислење, е успешна. Се се одвиваше по протокол и план, така да